дека ако не почнеш да градиш фабрики, електроцентрали за производство на струја, ако не почнеш да ги вработуваш младите, да имаат високи плати, за 5, 10 години, 15, Македонија ќе се распадне. Ни ти ќе ја спасиш, ни никој ќе ја спаси. Затоа што без млади, кои ќе заминат, или кога немаме стручни кадри, како што се научници, иноватори, а не денес ние имаме колку сакаш луѓе со докторски дипломи. И што прават тие доктори? Што имаат допринесено во економијата, во здравството и така натаму? Ништо. Само титула е тоа. Треба една да знаеме дека ние имаме огромна конкуренција за да привлечеме странски капитал. Прво треба да имаме работна снага. Треба да имаме стварно врвни стручњаци. Да имаме млади луѓе, наместо да ни бегаат во странство, треба тука да се тие. А знаеме, последните 10, 20 години стотици илјади млади луѓе заминаа. Значи, тоа што е останато во Македонија има квалитет, но се намалува секојдневно повеќе и повеќе. Мене ми е многу жал да кажам, но еве, ние имаме конкуренција од најмоќните држави во светот, како што е САД, па Јапонија, па Кина, па Русија, Германија, бидејќи тие привлекуваат странски капитал.